Веќе од денеска во попладневните часови нашето подручје ќе потпадне под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, која ќе услови нестабилно време со локален пореден дожд и грмежи. Денеска доцна попладни во вечерните часови во северозападните и северните делови, додека вакво нестабилно време ќе се задржи се до вторник. Наместа, значи, ќе има услови за поинтензивни процеси со пообилен дожд, електрични празнења и силен ветер, кој што утре и во недела ќе достигнува на место брзина до 90 км на час. Повеќе услови за и повеќе врнежи се очекуваат во западните делови од земјата. А што се однесува до температурите, тие ќе бидат во паѓање. Веќе од среда се очекува постабилно време со температури кои што сепак ќе бидат нешто попријатни, значи некаде во интервал 28 до 36 степени.